Стихозбриката екзистенцијали на нашиот колега Трајче Стојанов е негова прва книга песни и таа можам веднаш да кажам дека изненадува со својот поетски подход. Прво, уште најважно е да се каже дека Трајче Стојанов во ова книга се зафаќа со мощна тешка задача да пее за феноменот на љубовта и феноменот на творењето, како и на феноменот на постоењето и непостоењето. Притоа тој како филозоф по вокација ќе се обрати до Севишниот и ќе бара оснажување на своето поетско пеење преку саканата, преку љубената и од една страна и преку феномените на природата, пчелите, водата, Јоргованот, езерото и така натаму и така натаму. Можно е важно исто така да се каже дека во оваа книга на песни која е подредена во три циклуси, нашиот поет има една единствена желба како да се вгради на некој мост во некој лак и да го оправда чинот на постоењето или непостоењето и чинот на љубењето, односно да ја освои саканата, а со тоа постапно и полека да се вгради во некој мост, како што реков, некој лак и да остане во трајно сеќавање не само на читателот, туку и во рамките на нашата, да речеме, современа македонска поезија. Можам да истакнем исто така дека треба да се каже дека Трајче Стојанов е освен поет, тој е филозоф, педагог, колумнист, значи еден сестран автор со иднина кој живее и твори со жар, како што тоа го правил Достоевски, за кој тој ја има напишено прекрасната студија за Достоевски, Богочовекот од подземјето, која е негова и магистерска тема. Тоа е најосновното што може да се истакне за творечкиот првенец на Трајче Стојанов. Па, ова ми е прва поетска книга, се надам не и последна, а некако последно време сум под прилична инспирација. Книгата насловена екзистенцијали е на некој начин реферира на она што во филозофијата се нарекува екзистенцијална филозофија, поточно инспирирана од еден автор екзистенцијалист, дански филозоф Серен Керкегор, кој што зборува за главно се фокусира на човековата екзистенција, со неговите маки, тегоби и така натаму, и тој прави една поделба на човековата екзистенција на три фази: етичка, естетска, етичка и религиозна. И на некој начин поезијата е така структурирана во три дела, во три фази: естезис, поезис и ноезис. И преку песни всушност на некој начин го образлагам филозофскиот систем на овој дански филозоф Серен Керкегор. Па 43, мислам дека има песни, собрани во три циклуси, сега поединечно кој циклус колку песни има не можам да се сетам. Во рамки на издавачката дејност на библиотеката се вклучува и издавањето на оваа книга поезија, и тоа во редот на десетината издадени книги од страна на библиотеката во 2016 година. Моментално книгата е на продажба по симболична цена, а средствата ќе одат во фонд за издавачка дејност на млади автори.